Уште на самиот старт на новата година, градоначалниците од регионот точно знаат што и како ќе работат. Најавуваат реализација на клучни проекти и решавање на голем број граѓански проблеми, но и поголема дисциплина и ангажираност на локалната администрација. 2021 година ќе биде многу поразлична од останатите години во однос на редот, дисциплината, продуктивноста, ефективноста и експедитивноста. Во однос на проектите, ние ќе работиме максимално да ги испочитуваме и да ги изреализираме сите проекти кои што ги ставивме во програмата и нормално со сите проблеми кои што ќе се судираме во текот на реализацијата да ги отклонуваме и отстрануваме што е можно во пократок временски период. Грбинскиот градоначалник Јордан Насев покрај останатите помали проекти, оваа година ќе биде фокусиран на два клучни. Тоа е водоснабдување на 10 населени места, кои што согласно динамиката треба да заврши некаде во мај месец. Дополнително очекуваме да биде распишан тендер за уште осум населени места, тоа е водоснабдителен систем за Плачковички оддел за 10 населени места. Средства се обезбедени од владата 400.000 евра, дополнително треба уште 600.000 евра да обезбедиме. Од буџетот тежок 3,1 милиони евра, Пробиштип околу 50 одсто годинава ќе троши за проекти за граѓаните. Станува збор за многу проекти, од најмали до највозрасни, проекти и програми за животната средина, проекти во спортската инфраструктура, во културата, во патната инфраструктура. За градоначалникот на Зрновци пак годинава е особено важна. Се надевам дека во 2021 година ќе имаме уште поплодна работа, ќе ги реализираме сите оние проекти кои што ни се зацртани, а со тоа секако и јас ќе ја завршам годината, односно третиот мандат мој успешно. За да го реализираат ветеното, градоначалниците располагаат со близу 26 милиони евра, но и помалку време. Тие пред себе немаат календарски 12 месеци, туку нешто помалку од девет изборни месеци. Работата треба да биде завршена со почетокот на кампањата за редовните локални избори во октомври.